Предмет математика, одделение прво. Наставна содржина, собирање до 10, вежби. Наставник Виолета Петковска, техничка поддршка Виолета Петковска, директор Соња Спасеска, Основно училиште Кочо Рацин, Охрид. Наставни цели: проширување на усвоените знаења за собирање до 10, развивање на математичко помнење, внимание, мислење, анализа, синтеза, заклучување, развој на креативни способности за изнаоѓање на нови решенија и комбинирање при реализирање на активностите. Материјал за работа: математички семафор, коцки, машина збирко и разлико, воведна активност, повторување преку примерите: 5 и 5, 10, 8 и 2, 10, 9 и 1, 10, 6 и 4, 10, 2 и 8, 10, 4 и 6, 10, 3 и 7, 10, 2 и 8, 10. Активности за учениците. Погледнете го видеото и решете го примерот со математички семафор и коцки. Работиме во група. Во машината збирко го ставаме збирот. Во вашата група, ајде, Кристијан, кажи, колку пресметавте вие коцки? 5 плус 2, 7. 5 плус 2 се 7. Дали се точно 7? Изброи ги тука и да ги ставиме во машината. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ајде сега отворете ја машината и ставете ги коцките. Сите? Сите. Да, тие 7. Тие 7. Ова не е копа. Ова е лесно. Капакот сега да ја затвориме машината и понатаму да оди во другата група. Ајде, Викторија, земи ја. Машината, ајде, машината. Со помош на коцки ќе ги претставите примерите. 3 плус 2 е еднакво на 5. 1 плус 9 е еднакво на 10. 7 плус 1 е еднакво на 8. 9 плус 0 е еднакво на 9. 8 плус 0 е еднакво на 8. 2 плус 5 е еднакво на 7. 3 плус 7 е еднакво на 10. 6 плус 4 е еднакво на 10. Откако ќе ги претставите примерите со коцки, ќе ни остане завршната активност да ги претставите повторно примерите со коцки. 5 плус 4 е еднакво на 9, 2 плус 4 е еднакво на 6, 3 плус 5 е еднакво на 8, 2 плус 7 е еднакво на 9, 4 плус 5 е еднакво на 9, 4 плус 2 е еднакво на 6, 5 плус 3 е еднакво на 8, 7 плус 2 е еднакво на 9, 2 плус 3 е еднакво на 5, 6 плус 1 е еднакво на 7, 3 плус 4 е еднакво на 7, 8 плус 2 е еднакво на 10. Се надевам дека ви се допаднаа активностите со математичкиот семафор и коцките и на крај ви благодарам за вниманието.